Каков избирачки список и пописи се потребни на Македонија? Нова тема денеска се дискутираше од страна на инфоцентарот во партнерство со Македонскиот центар за европско образование 8 септември и центарот за развој на медиуми во Младинскиот културен центар Битола. Не на демократско општество им се неопходни попис и јасен, чист, веродостоен избирачки список во кој што сите ќе веруваат. Ако една Индија и една Кина, земји со држави со над милиарда жители, може да спроведат теренски попис, за државата, за држава како што е Македонија, како што спомна и колегата Лазаров, апсолутно е не двојбена замислата дека не може да се спроведе електронски попис и тука нема дилема. Се истакна и важноста за тоа колку е потребен и необходен пописот во Македонија. Во суштина, дилемата која што постојано ја имаме, очигледно во Македонија работите не се одвиваат така лесно и наместо да ги поедноставуваме, ние се повеќе ги комплицираме. И очигледно беше дека како се продлабочува политичката криза, дека услови за попис нема. Во каква било форма и да решите да ги направите, не да го направите пописот, тој не може сега да се случи, а она што и нашата студија го покажа, она што и постојано експертите од оваа област и стручњаците го укажуваат, а тоа е дека најдобро ќе беше не дека прочистувањето на избирачкиот список е иста операција како и пописот, но добро ќе беше во Македонија ние да имаме попис кој што ќе ни каже каква е состојбата со населението. Од причина што во 2011-та не се случи попис, одговорност никој не понел, а не биле изнесени ниту информации зошто истиот не се реализира, а истиот бил доста важен. Во најдемократските, најразвиените европски држави, процесот за попис започнува, но препораките за попис започнува 4 до 5 години пред да треба да се одржи пописот, а целата подготовка трае најмалку 6 месеци и трае од 6 месеци до 2 години. Значи, збориме за развиени држави каде што тој процес е многу почесто направен од КНС и каде што има многу поголемо искуство и постабилни институции од нас. Изгледите за тоа како би можело да се спроведе попис и колку истиот би значел во областта избирачки список, поранешен директор на Државниот завод за статистика вели. Во даден момент со ваков избирачки список на тој број население, сега говориме од два аспекти, досега се говоревме едно за да видам и пократок за што значи попис и што може да се искористи како избирачки список е следново. Да ги имаме и законската регулатива во предвид и методологиите, стандардите во потребени во попис и употреби во избирачкиот список. Во избирачкиот список влегува целокупното население државна Република Македонија над 18 години, независно каде се во земјата или надвор. И од тука ќе произлез дека не во Битола, во поедини избирачки места, во поедини општини, ќе имаме повеќе бирачи од колку што имаме население. Научените лекции од скорешниот процес на прочистување на избирачкиот список, дали ДИК профункционира како независна институција, можни начини за спроведување на избирачкиот список без попис, постојните бази на податоци и каков пописи треба на Македонија, беа прашањата на кои присутните дискутираа.